Добар ден. Дневник на регионалната телевизија О2 во него ќе гледате. Илија Димовски од ВМРО-ДПМН е избран за председател на комисијата за избори и именувања. Продолжува политичката битка на СЈО со медиумите. Министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски престојува во работна посета во Софија. Промовиран регистарот на потенцијалите за развој на руралниот туризам во југозападниот Плански регион. Охридските пензионери заинтересирани за бањско лекување. Утре во Охрид ќе биде одржана обука за следење на состојбата на безбедноста во сообраќајот на патиштата со примена на индикатори. Ова се само дел од најавите за настаните кои ги обработувавме денеска. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Илија Димовски избран за прв човек на комисијата за избори и именувања. Собранието ќе заседава во понеделник. Охридските пензионери заинтересирани за бањско лекување. Седум лица уапсени по терористичкиот напад во Лондон. Илија Димовски од ВМРО-ДПМН е избран за председател на комисијата за избори и именувања. По тој повод на пресконференција Димовски истакна дека со ова СДСМ денеска првпат по изборите го прифати фактот дека се губитничка партија на изборите. Социјалдемократскиот сојуз денеска првпат после изборите го прифати фактот дека се губитничка партија на изборите и дека се втора партија во ова собрание. Од тука председателското место во комисијата кое што го доби ВМРО-ДПМН и шесте членови во комисијата не се добар гест од страна на СДСМ, туку се правила и пракса која што во собранието функционира 25 години. Доколку СДСМ продолжи да го слуша гласот на граѓаните кои што секојдневно се на улиците и доколку СДСМ продолжи со ваквите постапки да прифаќа дека се губитничка партија на изборите, собранието на Република Македонија ќе продолжи нормално да функционира. Доколку се обидуваат со постизборна измама да наметнуваат нови правила и нови пракси во собранието на Република Македонија, тогаш сите можности остануваат отворени. Продолжува политичката битка на специјалното јавно обвинителство со медиумите. Тоа што го најави председател на СДСМ Зоран Заев уште во февруари 2016 година, сега специјалното јавно обвинителство го реализира. Специјалното јавно обвинителство денеска презентираа 4 нови истраги, од кои една од истрагите е за фирмата Total, против физичкото лице собственик на фирмите Total Marketing Doel и Total Media Center Doel, собственик и управител на компаниите, бил новинарот и уредник на телевизија Сител. Ова само е уште една потврда дека специјалното јавно обвинителство е под директна контрола на СДСМ, затоа што токму оваа пресметка со медиумите ја најави Зоран Заев уште во февруари 2016 година, а сега реализацијата на планот е под директна палка на Катица Јанева. Поради притисокот од СЈО, медиумите што не се под контрола на СДСМ, денеска ги спуштија камерите на почетокот од пресконференцијата, во знак на револт поради притисоците и ограничувањето на слободата на говорот. Новинарите протестираат против репресијата и притисоците од страна на СЈО врз медиумите. Тие порачуваат дека новинарството не е криминал, а граѓаните имаат право да добиваат точни, навремени и проверени информации. Министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски престојува во работна посета на Софија, Република Бугарија, на министерскиот состанок посветен на инвестициите во транспортот во земите од Западен Балкан. На состанокот на кој присуствуваат министрите за транспорт од земите на Западен Балкан, се разговара за постигнување на целите на инвестицијскиот план за Европа, вклучувајќи ја главната мрежа на европски транспортни коридори во рамките на Европската Унија и нејзино продолжување во земите од Западен Балкан.
На министерскиот состанок посветен на инвестициите во транспортот во земјите од Западен Балкан, министерот Владо Мисајловски ги представи инфраструктурните проекти што ги реализира владата на Република Македонија за развој на коридорот 8 и 10, како и активностите за унапредување на поврзаноста со регионот и земјите од Европската унија. Воедно министерот Мисајловски ги образложи и мерките што ги превзема владата на Република Македонија во насока на изградба на модерен, безбеден и интегриран транспортен систем прилагоден за потребите за економскиот развој на земјата, потенцирајќи ја особено важноста за финансиската поддршка од страна на Европската унија за реализација на предвидените проекти. Во своето обраќање министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски ја нагласи потребата од изградба и модернизација на коридорите 8 и 10 како најважни транспортни линкови со земјите Централна и Југоисточна Европа. Силно сме посветени на реализација на проекти по должината на двата коридори, проекти што ќе придонесат за подобрување на целокупната транспортна инфраструктура и за зголемување на квалитетот на услугите и конкурентноста на нашата мрежа на овие коридори. Координацијата на регионално ниво во инвестициите во инфраструктурата е во согласност со националните планови и програми на Република Македонија. Од тука изградбата на овие патишта и железници се токму во насока на изградба на оние линкови кои недостасува за регионално поврзување. Истакна министерот Мисајловски. На министерскиот состанок учествуваат високи представници на Европската комисија предводени од комесарот за транспорт Виолет Булц, министри и представници на меѓународни финансиски институции, меѓу кои од Европската инвестициона банка и Европската банка за обнова и развој. Во Струга промовиран регистарот на потенцијалите за развој на руралниот туризам во југозападниот плански регион како завршен настан во рамки на проектот «Иновативни решенија за подобар пристап до услуги на локално ниво». Регистарот е особено значаен документ за целиот регион, но и за општините, бидејќи во него се содржани проекти кои ќе треба да се имплементираат во наредниот период. Зголемување на бројот на туристи во југозападниот плански регион и заживување на економијата во руралните средини треба да овозможи регистарот на потенцијалите за развој на руралниот туризам во југозападниот плански регион кој беше промовиран денеска во Струга. Како што истакна Мирјана Лозановска, раководител на Центарот за развој на југозападниот плански регион, овој документ содржи повеќе активности, од кои најзначајни акцискиот план со предлог пилот проекти по општини ги има околу 25. Можно е со овој документ да се изнајдат средства за да се реализираат, а намерата е да ги редистрибуираме туристите, пред се да го зголемиме бројот на туристи во југозападниот плански регион, но и да ги редистрибуираме во помалку развиените, односно руралните средини во регионот. Се со цел да заживе економијата во руралните средини и руралните општини или руралните средини во рамки на урбаните општини и да се запре онај одлив од село во град, односно да се вратат луѓето во тие средини да живеат и работат бидејќи имаат просперитет. Регистарот го изработи фондацијата Преда Плюс, а како што рече представникот на оваа фондација Маријан Степановски, истиот се одвивал во еден широк консултативен процес во кој биле вклучени голем број експерти од областта на туризмот, представници на јавните институции, бизнис секторот и граѓанскиот сектор. Според Степановски, најзначајно е тоа што имало сериозно истражување, квалитативно и квантитативно. И Преда Плюс на тој начин ги мапираше сите облици од страна на понудата, побарувачката, конкурентноста и кои се најзначајни фактори кои што можат да допринесат во развојот на туризмот. И регистерот сам представува многу корисна алатка за развој на токму една понуда, за развој на сите стратешки документи кои што можат да допринесат и на некој начин со развој и промоција на различни облези од рурален туризам да се збогати или да се направи диверзификација на веќе постоечката понуда во регионот. Михаел Ристески од Факултетот за туризам и угостителство од Охрид, кој активно учествувал во изработката на регистарот, вели дека преку овој проект дефинирале неколку регионални целини кои што имаат инзворени услови за развој на дел од активностите за рурален туризам. Таму не се бара до толку голем ангажман, колку што се предпоставува. Значи, барем за некои туристички производи од доменот на руралниот туризам, тие може да одговорат на современите барања на туристите. Така да може да прераснат во атрактивни туристички дестинации во овој поглед.
Регистарот најде на позитивни реакции од туристичкиот кластер 1, од каде велат дека ова ќе привлече уште поголемо внимание кај туристите. Се надеваме дека ќе го поттикне развојот, поактивно да се вклучат, мислам, луѓето што живеат таму. Видовме дека од 80% невработено население, 50% може, значи, активно да учествува во ова и се надеваме дека миграцијата село-град стварно ќе се спречи. Затоа се надевам, бидејќи стварно нашите села изобилуваат со раскош и убавини кои што треба и ние прво да се ги почувствуваме, а понатака да ги дадеме на нашите гости, на нашите туристи. Промоцијата на регистарот на потенцијалите за развој на руралниот туризам во југозападниот плански регион е како завршен настан во рамки на проектот Иновативни решенија за подобар пристап до услуги на локално ниво. Охридските пензионери се заинтересирани да ги искористат услугите за бесплатно бањско климатско лекување што ги нуди владиниот проект Бесплатно бањско климатско лекување. Велат дека тоа им овозможува меѓусебна дружба, но и одржување на здравјето. Пензионерите од Охрид и Дебрца се заинтересирани да ги искористат бенефитите од бесплатното бањско климатско лекување. Според нив, оваа бесплатна услуга нуди можност за подобрување на нивното здравје, но и одлично се одразува на дружењето на луѓето во оваа доба. Тоа значи многу. Еве, имаше конкурс до 20 февруари. Од нашата средина искористиле баги, кои имаат месечни принадлежности до 13.000, меѓутоа се прават напори да таа сума се покачи на 15.000 денари, така да има повеќе пензионери и здравство. Пензионерите, вели Спасески, настојуваат да продлабочат и соработката со здравствените установи. Настојување та соработка со медицинските установи во Охрид, како болницата, така овој здравствениот дом Маларични, што си ја викаме. Проблеми малце имаме со овој лекар подвижен со во руралните средини, поготово Дебарца, и со аптекарската дејност. Иначе нема некои подобности ако некој лекар прегледат во Дебарца, а пациентот дојди во Охрид да зема лекарството, скоро и нема некој ефект, или да му препиши ампуларна терапија, и некси, што тој човек 35 километри назад би користил. Секако имаме и добра соработка со овој фондот овде за здравство. Проектот Бесплатно бањско климатско лекување опфаќа 6 полни пансиони во кои влегуваат 3 оброци во денот, бањска терапија и повеќе други работи што влегуваат во севкупниот ангажман, вклучително и надзор на лекар и постојани прегледи за оние на кои што тоа им е потребно. Пензионерите имаат можност да престојуваат во Катлановска бања, во Дебарските бањи, како и во Негорските бањи и Бања Банско. Во Здружението на пензионери од Охрид и Дебрца се евидентирани 9800 пензионери. Но како што велат од таму, има на 10.000, но не се евидентирани бидејќи не се зачленети во Здруженијата на пензионери. Утре во Охрид ќе биде одржана обука за следење на состојбата на безбедноста во сообраќајот на патиштата со примена на индикатори. Обуката наменета за представници на Министерството за внатрешни работи и представници од единиците на локалната самуправа доаѓа по неодамношната препорака на владата на Република Македонија до сите единици на локалната самуправа да формираат работни групи на локално ниво што ќе бидат задолжени за следење, мерење, обработка и доставување на податоците во врска со индикаторите за следење на безбедноста на сообраќајот. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата дефинира 6 основни индикатори што ќе се следат: индикатор за возачите, индикатор за почитување односно за непочитување на брзината на движење, индикатор за користењето на системите за пасивна безбедност, за индикатор за возилата, индикатор за факторот пат и индикатор за однесувањето на пешаците. Воведувањето на индикаторите во безбедноста на сообраќајот е потребно за поефикасно управување со безбедноста и значајно бидејќи врз
основа на одредени показатели може да се воочи што и во која мерка е небезбедно. На овој начин би се действувало превентивно и проактивно врз безбедноста на сообраќајот. Навремено би се реагирало врз факторите на сообраќајната небезбедност и нивната зачестеност во сообраќајот. Со други зборови, не треба да се реагира на безбедноста на сообраќајот само кога се случуваат незгоди, туку со соодветни техники треба да се предвиди и предупреди, а факторите за сообраќајна небезбедност да се намалуваат и елиминираат, вели председателот на Општинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата од Охрид, Стефан Димовски. Обуката ќе се одржи утре во 15 часот во одморалиштето на Министерството за внатрешни работи во туристичката населба Свети Стефан. Поради постојање основи на сомнение за сторено казнено дело давање лажен исказ, секторот за внатрешни работи Охрид поднесе кривична пријава против 26-годишната МК од Охрид. Пријавената на 5 јануари оваа година во одсекот за управни работи при СВР Охрид во управна постапка дала лажен писмен исказ дека пред околу една година ја загубила својата возачка дозвола. Тоа го направила иако знаела дека возачката дозвола како јавна исправа претходно ја употребила во Република Италија за замена на македонската и добивање на италијанска возачка дозвола. Врз основа на овој писмен исказ даден во управна постапка, СВР како државен орган ја засновал одлуката на МК да и се издаде нова возачка дозвола. Во дневникот на ОДВА следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на О2 телевизија.